Почнувајќи од 7 до 9 август, верниците од Кочанско и пошироко ги одбележаа двата празника Света Петка кај стоимениот манастир на Плачковици и Свети Пантелемон кај селото Пантелено со Голските планини. Иако кај двата манастира во минатите години се собираше илјаден народ и овде ноќеваше заради здравје и заштита, овој пат се беше поинако. Нешто поради COVID-19, нешто поради променливото и врнежливо време, само мал број верници се осмелија да ја запазат духовната и соборската традиција. Од телефонски разговори со верниците дознаваме дека патот кон манастирот Света Петка, иако малку поправен, сепак останал тешко проуден за возилата, бидејќи пороите на повеќе места го однали. Сепак, според присутни на повечеринката во манастирскиот двор оценале 100 верници, а на денот на манастирската слава помеѓу 200 и 300. Значително намалување на бројот на верници е забележени во кругот и околината на манастирот Свети Пантелемон, а како илустрација се наведува тоа дека бил поставен само еден објект за скара и пијалоци.